ali strojce, gosti i da tajne izneži ovo. Ili kafe to klajgo, da se napijeme. Дебарца представува една природно-географска целина што зафаќа површина од 362 км квадратни, сместена меѓу планинските масиви на Караорман и Славеј, Голјак и Смрдешница, Илинска планина и Мазатар. Денес оваа територија ја покрива општината Белчишта, во чии рамки влегуваат 24 селски населби, во кои живеат околу 3000 жители. Според пописот од минатата година, најголемо село е Велмеј со 511 жители, а најмало е селото Мраморец со 8 жители. Административен центар е селото Белчишта со 452 жители. Низ територијата на Дебарца поминува западната магистрала Охрид-Кичево-Скопје, а сите пристапни патишта до селата се асфалтирани. Селата располагаат со 2699 станови, од кои 1179 се населени, а дури 1502 стана поради големите емиграциони движења се празни. Дебарца располага со атрактивни природни и антропогени ресурси, кои може да се искористат во туристички цели. Тоа се неоткриени природни убавини и пейсажи на негибната природа, можностите за производство на здрава храна, разни геоморфолошки форми и хидрографски објекти, кои можат да бидат атрактивни за посетителите. Покрај ова, чистиот планински воздух благородно действува врз здравјето на луѓето, а богатиот фолклор, задржаните обичаи, народните инструменти и носиите може да го привлечат вниманието на потенцијалната туристичка клиентела, која што бара повеќе атрактивности во туристичката понуда. Со оглед на тоа што Дебарца не располага со туристички капацитети, во прво време поради близината на Охридскиот туристички регион, би можел да се развива викенд туризам и екскурзивниот и транзитен туризам со користење на сместувачките капацитети во Охрид и Струга. Се наоѓаме на околу 1500 метри на планината Славеј. Покрај природните убавини на оваа планина, ова е и историско место со оглед на тоа што на 18. август 1943 година е формиран батальонот Мирче Ацев, првата регуларна воена единица на Македонија. Заради тоа овој ден е земен и како празник на армијата на Македонија и на 18. август се одржуваат народни собири. Најголемата туристичка природна атракција во Дебарца во моментов представува вештачкото Слатинско езеро, чија акумулациона брана е подигната во 1965 година. Поради богатството со риба, особено краб, скоро секој викенд езерото е посетувано од спортски риболовци кои доаѓаат дури од Скопје. Крај езерото е изграден и мотел со десетина легла и ресторан, што овозможува престој на туристи и повеќе денови. Туристите овде, покрај риболовот, можат да шетаат и крај езерскиот брег и низ клисурата на Мраморечка река, низ зелените ливади. Во непосредна близина на езерото е манастирот Свети Јован, од каде што се смета дека некогаш, кога бил запален од турците, иконата на Свети Јован пребегнала во долината на реката Радика, каде што е изграден манастирот Свети Јован Бигорски. Исто така, кај манастирот се наоѓа и чешма со минерална вода, која може да се користи за стомачни заболувања. Туристите може да го посетуваат и селото Слатино,
каде што се наоѓаат две цркви живописани во средината на 19. век, а посебна атракција представуваат слатинските воденици и валавици, од кои и денес се некои во функција. За странските туристи во Слатино, атракција би представувало нивното присуство на традиционалниот народен собор кај манастирот Свети Јован, каде што сите гости се послужуваат со посен манастирски граф. Можат да се организираат излетнички тури со магариња, кои ги има скоро во секое домакинство. За спортистите, на брегот на езерото и во селото, има фудбалско игралиште, а има терени и за други спортови. Меѓу селата Белчишта и Новосело се наоѓаа блатото Сини Вирој. Всушност, не станува збор за класично мочуриште кое е загадувач на околината, туку може да се рече дека е тоа мало езерце, кое го хранат со вода неколку карстни извори, кои излегуваат во јужното подножје на пидот Габер. Наместо да се исушува, како што некогаш било предвидено, ова мочуриште треба да се заштитува како редок природен феномен со атрактивни свойства со оглед на тоа што представува остаток од некогашното Десарецко езеро, кое денес ја доживува својата последна фаза. Постанокот на мочуриштето Сини Вирој е тесно поврзано со истекот на Плиоценското езеро по долината на реката Сатеска во Охридската котлина. Голема улога во тоа одиграла левата притока на Сатеска, голема река, која со таложењето на наносот го оделила мочуриштето, каде што со тек на време се создавала мочуришна вегетација, која е представена со трска, шавар и густа евлова шума. Поради неговата ексклузивност и атрактивност, овој реликтен остаток од далечното Десарецко езеро, кое ја покривало и Дебарца до надморска висина од 960 метри, веројатно ќе побуди интерес кај туристите, а особено ловците и риболовците. Се наоѓаме пред еден од најатрактивните природни феномени во подрачјето на Дебарца, пештерата Јаорец, која што е сместена меѓу селата Велме и Брежани во долината на Јаоречка река на надморска височина од 1020 метри. Според археолошките испитувања во оваа пештера од 1968 година и 1985 година, овде се откриени остатоци од череп од праисториска мечка која живеела во времето на горниот плейстоцен, односно пред околу 1 милион години. Оваа пештера била склониште на палеолитските луѓе. Веројатно тие и ја клесале оваа пештера, односно нејзиниот влез кој е во височина од 4 метри, а исто така и нејзината внатрешност е со полукружен свод. Пештерата е долга околу 20 метра и може да биде мощна атрактивна за посета на љубителите на природата и туристи, љубители на вакви природни феномени. Во непосредна близина на пештерата Јаорец се наоѓа местноста Писан камен. Тоа е всушност овој камен позади мене на кого што ја има напишано буквата П со црвена боја која што не се брише. Никој од жителите од овој крај не памети кога е напишана оваа буква. Меѓутоа, меѓу населението кружи едно предание дека тоа е знак за
nekakvo zakopano bogatstvo. Jedno selo vo Велика Британија било посетувано од туристи заради тоа што неговото име се состоело од 58 букви. Меѓутоа, исто така и овој знак што се наоѓа на оваа карпа може да биде интересен за посета од страна на туристите. Кога говориме за природните атрактивности кои би биле интересни за посетителите на Дебрца, со својата грандиозност се истакнува чешмата во селото Велмеј, која што е наречена Исток. Оваа чешма има 18 дулци и веројатно е најголемата чешма во Македонија, која што во текот на целата година има изобилство вода. Изобилството на вода овој амбиент го надополнува и малата воденица која што се наоѓа во близина на оваа чешма, која што се уште е активна и е собственост скоро на половината од ова село. Ова е стара воденица, уште од Турско, работи нон-стоп, не е прекината. Јас сум од село Велмеј, Косовски Славе, и ја одржавам. И до денеска работи за 63 фамилии, што се поред. И кој како има, така мели. Кој како има потреба и така работи. За потенцијалните странски туристи кои би ги посетиле селата во Дебрца, од посебен интерес би била селската архитектура. Типичните селски куќи претежно се градени од кршен камен, со широки дрвени чардаци, на кои се обесени низарки пиперки или плетени кочани пченка, типична естетска вредност на селскиот амбиент. Повеќето од овие куќи се празни и со одредена адаптација и реновирање, може да се искориста за сместување на туристи кои би ги користеле и постојниот куќен инвентар за приготвување храна, како што се црепни, сачови, грниња, стомни и други посадки. Црквите и манастирите представуваат значајна компонента во туристичката понуда на едно туристичко место или област. Со својата архитектура и со богатството на бои во фреско живописот на познати и непознати зографи, тие го привлекуваат вниманието на бројни туристи. Во манастирскиот комплекс Сисвети, што се наоѓа во западниот дел на селото Лешани, на една издигната тераса се наоѓаат две цркви. Едната потекнува од 15-тиот век и му припаѓа на редот скромни објекти со тристрани апсиди на источната страна. Градена е од кршен камен и варов малтер во 1452 година од охриѓанецот Никола Божикев во времето на охридскиот архиепископ Никодим. Втората црква што се наоѓа во овој комплекс е посветена на сите светци и се одликува со поголема импозантност како во градбата, така и во фрескоживописот. За евентуалните посетители би бил интересен црковниот народен собор што секоја година се одржува во манастирот Сисвети околу 20 јуни и е доста посетен секоја година од жителите на Дебрца и Охридскиот регион. Колоритот од народни носии, ора и инструменти го привлекува вниманието на странските туристи, па заради тоа и тие се присутни на овој собор со своите камери и фотоапарати.
Црквата Свети Никола во селото Велмеј е најстарата датирана црква во Деварца, која потекнува од 13. век. Тоа може да се констатира од фреската над јужната врата на црквата, на која е представена Богородица со Исус Христос во рацете, со обетка на увото, една од ретките фрески во Македонија и пошироко. Во внатрешноста на црквата има иконостас со икони кои потекнуваат од 16. и 17. век, а внимание привлекуваат и други фрески и икони, меѓу кои и иконата на Свети Наум Охридски. Црквата располагала и со богата библиотека на ракописи, кои во 1844 година ги однесол во Русија познатиот славист Виктор Григорович. Од неговите белешки дознаваме дека, кога се градела оваа црква, во нејзините темели биле скриени старословенски ракописи, пишувани на заечка кожа. Црквата Света Богородица, наречена Келија, се наоѓа во југозападниот дел од селото Велмеј. Таа е еднокорабна црква со правоаголна форма и полукружен свод. Според архитектурата припаѓа на црквите од 14. век, а според живописот е обновувана во 16. век. На мал простор, преку живописот што датира од 15. и 16. век, представени се повеќе сцени од Стариот и Новиот Завет со доминантно присуство на фигурите на Богородица и Исус Христос. Во текот на 1996 година е уреден просторот околу црквата со карактеристичниот велмешки травертин, што представува пријатно место за одмор и рекреација. Црквата Свети Ѓоргија во селото Годивје се наоѓа на еден доминантен рид на западната страна од селото. Како архитектонски тип, оваа црква представува варијанта на еднокорабна градба, пресводена со издигнат попречен кораб, или припаѓа на оние цркви кои во литературата се познати како цркви со трансет. Градена од кршен камен. Точниот датум на градењето не е познат, но врз основа на стилската анализа на живописот, може да се заклучи дека е настаната во втората половина на 15. век. За разлика од некои зографи кои работаат во 15. век, зографот од оваа црква се одликува со значително помали уметнички вредности. Фигурите во неговите композиции, кои се наоѓаат во втор или трет план, имаат глави со изрезана изокефалија. Но и покрај ова, овој живопис е интересен како по својот цртеж, така и по колоритот. Црквата Свети Ѓоргија во Врбјани по својата форма е правоаголна, со полуоблест свод, скромна по своите димензии и представува типичен представник на црковната архитектура на Македонија од времето на турскиот период. Сепак, со својот живопис и со записите во неа, црквата Свети Ѓоргија се вбројува меѓу вредните културно-историски споменици во Македонија од 16. век. Во црквата се откриени два надписи, пишувани на старословенски јазик, од кои дознаваме за времето на украсувањето на црквата и мајсторите и ктиторите што ја граделе. Црквата располага со интересен фреско живопис со карактеристични форми и бои од зидно сликарство од 16. век.
Еден од пионерите во развојот на туризмот во Дебрца представува ресторанот. Пред десетина години прерасна во мотел, така што има место за сместување на околу 20 посетители. Интересно е да се каже дека овој ресторан скоро секоја година, веќе неколку години наназад, го посетуваат заинтересирани италијански туристи, односно ловци, кои во подрачјето на Дебрца ловат соодветни птици кои се користат за исхрана. Всушност, тоа се и основите во развојот на ловниот туризам во овој крај. Со една добра организација и со прифаќање на вакви гости кои што доаѓаат во подрачјето на Дебрца, би можело да се прават основните постулати во врска со развојот на ловниот туризам. Ретко која област во Македонија има толкава разновидност на етнолошки карактеристики како што е Дебрца, кои се одликуваат со својата оригиналност и автентичност. Затоа придонесла долговековната затвореност на ова подрачје меѓу планинските предели, а исто така и карактерот на дебрчани кои по природа се весели и секогаш расположени за игра и песна. Тука се создавале многубројни автентични песни и обичаи сврзани со празниците, животот и работата, кои се пренесувале од колено на колено. Кон ова треба да се додаде богатството на народни везови и други домашни ракотворби, музички инструменти и други фолклорни елементи, кои можат да бидат мощни, атрактивни и составен дел на една комплетна туристичка понуда. Јас тие песни се трудам, уште ги негувам и сакам да ги пренесам на нашите поколенија. Тоа да продолжат традицијата, бидејќи по таа традиција се зачуваат народноста, се зачуваат верата, се зачуваат нацијата, се зачуваат. По тоа можеме да речеме ние сме македонци. Не само што пеам песни, него сум и музичар. Свирам со гајда. Исто тапанџија. Ја не само што тропам со тапанот, него тапаните јас ги изработувам. Тапаните ги изработувам од долги времена. Не само во Македонија моите тапани што се прочуени како најквалитетни, него моите тапани се прочуени преку океанските земји, сите тапанџи таму имен мој тапани. Ја имам свирано со гајдава овде пред мене, пред куќава моја, на туристи имам свирано. Од разни земји и метидано овдека со автобуси, со такси и метидано. Секој мој да дојд овде кај мене да биде расположен, да му отсвирам, да му отпеам и да го пречекам, да го напијам, да го пречекам како гости, да го пречекам. И да знаете дека е дојден во Македонија, кај што се одржуваат, кај што се негуваат изворните инструменти на Македонија. Ова е кошуља. Платно во ние го белемне дома. Мајка ми го белеше и после кога го белеше и го спружвеше вака на земи за да се сонце да гудри. И така е бело ова платново. И сега ракајве овие. И овие се ракајве со ова кошуља, ода се викат помали ракај. А за поголема кошуља, поголеми ракај вака веземе. Ова е клашеникот.
Лашеникот војцо кошуљава. Овие се поли, ова е стан, се викат. Овие се везани со срмки. Имаш овде еден клашенка, човек. И тој ни везеш овие. А ова платново, тагот кајше. Жена му на клашенкарот. Ова се викат беличе скутник. Со пилина, овие се пилина вака. Овие, мајка ми кала и овие. Ова го вапцувавне ја токо жолтио и ова е црвенио. И вапцувавне дома и со кошуљава овај ојд и го пточвевне ова скутников на машина. Вака го пточвевне и му редевне после кривале. Ова шамијава се викат бечка шамија. Ова ми ја имат мајка ми прајано. Ова. А ова ги имам од Австралија, ова платново е. Ова е скутник, се викат партес овај. Овие се кремо и ова мајка ми го ткала, ова црно ми го вапцувала. Мајка ми. И ова ми го пточила првин и после кривале ми клала. Овај. Ова е за вустан. Со дулци го носиме. Ова е на брдниче и то мајка ми ги има ткано. Ова све ги имаме вапцувано дома ова. Некој е на војаџија ќе носем, ама некој дома вака шо си бевне по сиромашки. Ова мајка ми дома и вапцуваш ова. Подрачјето на Дебрца располага со значителни погодности за развој на туризмот, било да се тоа природни атрактивности или обшествени атрактивности. Овдека успешно би можеле да се развиваат како селскиот, така и планинскиот туризам, потоа ловниот, риболовниот, верскиот, а секако и манифестациониот туризам. Меѓутоа, може да се рече дека во досегашниот период многу малку е направено за искористување, односно за валоризација на овие атрактивности на ова подрачје. Всушност, како и вкупните состојби со македонскиот туризам. Во тие рамки, односно во таа туристичка политика, би се креирал еден соодветен производ туристички на ниво на земјата и при што би се секако зацртале и целите во поглед на промовирањето на нашиот туризам, а секако и во поглед на дистрибуцијата, односно продажбата на нашиот туристички производ кон одредени сегменти на туристичкиот пазар. Пријатели, живи да сме сите, Господ мир во кути, во држава, сегде Господ убајна.